Македонски медија сервис mms.mk. Моја општина. Куде Батко Ѓургија, куде Тумбер? На площадот во Куманово се случува по 14-ти пат Рома Труба Фест. Да, супер ќе си помине тимот на ММС баш овде во Куманово, а целата приказна ќе можете да ја проследите во продолжение. Добро вечер на сите. Протоколот е таков. Нема многу да говорам, да го поздравам министерот, организаторите од Рушин Шакир, Самет Салиевски, сите советници, но пред се, сите вас граѓанки и граѓани на Куманово, да ви посакам да уживате во овој фестивал, кој што навистина го прави Куманово многу специфично. Тоа е нашето богатство, видовте, македонски, ромски, албански, српски, сите јазици, тоа е мултиетничко, модерно, современо и европско Куманово. Го прогласувам овој фестивал за отворен и сите да уживаме. Доста гаранција, повеќе музика. Ајде, дајте труба. Фестивал кој што еден и един се на ниво на Република Македонија од ваков тип на манифестација и сум горд што ете обстојуваме вака во фестивалот кој што е традиционален и меѓународен. Искуството е големо, од година до година учиме и се надоградуваме. Од кој што јас сепак ги следам фестивалите меѓународни на ниво на Европа и на светот, кој што овој вид на фестивал е малку специфичен во однос на другите фестивали, затоа што се работи за лимени дувачки оркестри, се работи за мајстори, секој на свој лимен инструмент, треба да ги некако оценуваш, да ги бираш, да ги некако одредуваш кои се по рангот и така натаму, да направиш една селекција од дувачки оркестри, затоа што тие се многу, ги има насекаде низ Европа, но се знае дека Србија и Македонија е шмекот и онак гнездото на дувачките оркестри. Се знае кога се зборува зелемоно дувачки инструменти, се зборува за Джамба Гушев или се зборува за Бобан Марковиќ. Тие двата оркестра, едниот од Србија, едниот од Македонија, се звездите кои што ги представуваат секој на свој начин своите култури и традиции на својата земја. Многу повеќе години гледаме тука Рома Труба Фест. Добро е. Повеќе треба да се одржаваат вакви манифестации. Воопшто ја знаеме програмата. Тука има од Србија оркестри, од Македонија, нарочито народна музика се свири. Има добри оркестри. Со нетрпение чекаме да чуеме, секоја година сме тука. Јас сум од прве години овде и сеќам се како е било прва година каде саме. На фестивалот учествуваме уште од првата година и убаво се сеќавам како сами започна да го организира ова фестивалско збедување. Навикнаа да го отворам фестивалот, па бидејќи сакам предизвици, веднаш ја прифатив поканата. Кога дојдов прв пат беше многу скромно, а сега веќе е традиција. Трае дури и два дена. Искрено ми се допаѓа тоа што Самет води грижа за тоа како ќе го реализира фестивалот. И му се заблагодарам на Самет и ќе кажам дека е вистински феномен, зашто боксер може да води ваков тип на музичка манифестација. Тоа е чувар на трубата, затоа што се сети да го направи Рома Труба Фест и на едно место да ги собере трубачите од цела Македонија, Србија, Кипар, Италија. Гледам има многу гости од странство. Убав гест од негова страна. Да собере на едно место, да буде то место Куманово. Така да е тој негов леп гест. Како еден боксер се снаоѓа во музиката? Јас се чудам сами да ти кажам право, јас сум спортиста 20 години, бе боксер и претивец на Македонија, најдобрите боксери во Македонија. Некако што знам се вклопи во сето ова, во ова приказка, некако на мене ми предизвик нешто да направам се подобро и подрово, да биде поубава манифестација, по-квалитетна манифестација. Секојас нешто ми е предизвик и како боксер сум бил таков, не сум
можел да поднесувам порази, така да во боксот и во културата е нешто сосем друго. Културата е нешто друго, тука можеш да бидеш релаксиран, за да ги слушаш сите коментари, за да ги слушаш сите мајстори кои што се на врв и така да направив еден баланс со сето тоа. Овде сам од првог ево до зањок фестивала што ко гост, што као пријател, увек сам дошо и кад нисам свирал на овој фестивал, дошо сам као гост. Увек... Секогаш сум бил дел од овој фестивал и како гост или како уметник. За оваа вечер, како учесник на фестивалот, подготвив нешто поразлично и впечатливо, нешто што до сега не го слушнала публиката. Всушност, тоа е мојот нов албум кој треба да излезе оваа година, по повод 20 години Бојан Ристик, тоест, колку години јас действувам на музичката сцена. Ова е нешто најново и премиерно ќе го изведам на Рома Труба Фест. Буквално промоција. 10 години уназад ние сме учесници на овој фестивал, сега веќе само ревијално. Чест и задоволство е да се соработува со... со таков човек прекрасен ко Самец Алиевски, голем поздрав до него. Вечер во Кумановци од нас ќе слушнат малце поразличен тип на музика. Ќе обратиме внимание повеќе на джез, фолк, некоја интересна мешавина. Организатор на настанот е ансамблот на народни румски игри и песни Руши Чаке, одржано од Општина Куманово, Министерството за култура на Република Северна Македонија, а како медиумски покровител се потпишува Радио Мрежа Канал 77. Моја општина. Македонски медиа сервис. mms.mk